Иницијативните одбори на пензионерите од целата држава, кои преку протести бараат зголемување на пензиите, се собраа во Тетово на координативен состанок. Координацијата следува откако вчера поднесоа официјално барање до Собранието за измени и дополнување во Законот за пензиско инвалидско осигурување и Законот за здравствено осигурување. Со овие предлози се надеваат дека ќе добијат поддршка од пратениците за нивните барања, линеарно зголемување од 5000 денари и минимална пензија од 18.000 денари, како и ослободување од партиципација при болничко лекување за лица постари од 62 години кај жените и 64 години кај мажите. Расправа овој предлог закон и да се донесе, потребно е да се покрене иницијатива во Собранието, да се соберат 20 потписи од пратеници кои ќе го поддржат. Првично поддршката од сите пратеници, за што ќе се бара јавно гласање со кревање рака, за да се види колку и кои пратеници даваат поддршка, а кои не. Иако сите велат дека даваат поддршка. Засега најголема поддршка дава ВМРО-ДПМНЕ. Пензионерите велат дека доколку се прифатат предлозите, ќе ги прекинат протестите, бидејќи се сака трајно решение на проблемот, а не со пакетчиња на одредено време и за ограничен број на пензионери.